Корејскиот KGM Mobility го ажурираше 4 години стариот Торес, кој го наследи од Сангјонг. Редизајнираниот екстериер доби модернизирани светла и ретуширани браници и маска, а внатрешноста друг волан. Лебдечката конзола е заменета со двослоен централен тунел, ситниот џојстик на менувачот со покласична рачка, а климатизацијата доби засебни команди. Унапреден е и четирицилиндричниот турбобензинец од 1,5 литри, чија максимална моќност остана истите 170 коњски сили. Менувачот сега има осум степени на пренос, а верзијата со погон на сите четири тркала доби нов теренски режим на возење. Спецификациите на хибридната изведба, која располага со технологии од BYD, останаа непроменети, додека електричната варијанта доби нови, малку поголеми батерии. Цените во Кореја остануваат скоро на исто ниво, од 16,5 илјади евра за бензинецот до 26 илјади за моделот на струја.